Обвинителството денеска кажа дека ќе отворат предмет за купопродажбата на Соравија, каде што еден од луѓето кои што е таму инволвиран е еден од синовите на Алија Ахмети. Очекувате тука да има суштинска истрага или е само ќе треба да се потврди невиновноста на синот на големиот партиски лидер? Значи, еднаш пред една или две години, Бујар Османи многу јасно и гласно кажа: ние не одговараме пред премиерот, ние одговараме пред председателот на нашата партија, пред Алија Ахмети. Значи, секој службеник, секој судија, секој јавен обвинител, секој професор, секој ректор во универзитет на албански јазик во моментов одговара само пред Алија Ахмети. Значи, тоа е една многу хиерархиски уредена структура. Може да се смета мафијашки, меѓутоа мене повеќе ми личи на воено-мафијашка структура, како некој вид на паравојска, во која што владеат одредени внатрешни закони, внатрешни уредувања и внатрешни релации. Ништо не може да се случи надвор од она што ќе го дозволи Али Ахмети. Значи, тој веќе ги метастазира сите институции. Во секоја од институциите кои што би требале да бидат заштитни институции, како што е антикорупцијска, како што е Уставниот суд, како што е јавно обвинителство, како што се судови, инспекторати, сегдека се вметнати на клучни позиции луѓе кои што одговара во полиција посебно, кои што му одговара директно на Али Ахмети. Многу интересно. Дека има функционира парасистем во Македонија? Апсолутно. Многу интересно нешто слушнав за полицијата. Полицијата и Министерството за надворешни и Министерството за одбрана беа три министерства кои што најдолго одолеа на она што представува партиско вмешување и партиско метастазирање. И тие се држаа до одредена структура, дури и во времето на Груевски, кога се знае внатрешната хиерархија во Министерството. Во моментов, да речем, во Министерството за надворешни работи не постои внатрешна хиерархија. Туку секој началник, секој директорче, секој службеник си има свој партиски водач пред кој што одговара. Не му е гајле за она што представува хиерархија на Министерството, туку за партиската хиерархија. Така што во случајов, да, ќе има некое жртвено јагне, ќе биде направен некој квази процес, ќе има одредени луѓе кои што внатре во партијата ќе решат дека треба да бидат дадени, ќе има зголемен рекет, ќе има зголемено влијание од страна на ДУИ, меѓутоа тоа не е правна држава и тоа не е владење на правото и не е функционирање на јавното обвинителство. Јас напишав веќе на Фејсбук, не може оваа држава да мрдне ни чекор понатаму, доколку не се ослободиме од секој до последен кадар на ДУИ од институциите. Во моментот кога ќе се направи таков вид наветинг, е потребно да проработи мерит системот. Значи, меѓутоа, вие сега условно кажувате дека условно зборувам дека ДУИ вели крадецот, вели фатете го крадецот, бидејќи тие го барат ветингот. Значи, тие прават представа, сега што да ви кажам. Мислам, исто како мафијаши што излегуваат и викаат дека се они чесни, одат во црква, даваат прилози во црквата, градат, даваат добротворни прилози, поддржуваат невладини организации, поддржуваат дури зелени здруженија и слично. Она што беше кажано, значи, што е исто наопаку сватено кај нас. Значи, не е работата ние да вработиме 10% од овие, 20% од ова, 30% од оние. Туку, во моментот кога ќе сватиш дека има дискриминација, и тоа дискриминација која што долго траела во одредено обштество, ти викаш, на секој конкурс која ќе ми се јават луѓе,
која ќе дојдам до двајцата последни, кои што се приближно еднакви, предност ќе дадам на заедницата која што е помалку застапена. Предност ќе дадам на полот кој што е помалку застапен. Разбирате? Позитивна дискриминација. Не е тоа позитивна дискриминација. Тоа е давање преференција во случај на еднаквост. Заради тоа што дискриминацијата во ситуација која ќе дојдат двајца еднакви луѓе, го бира оној, да речиме, меѓу маш и жена, ќе го избере мажот. Меѓу албанец и македонец порано ќе го избере македонецот. Сега, ако дојдат маж и жена кои што се со приближно еднакви знаења, искуство, вештини и слично, од нив двајцата преференција да се даде на оној кој што е помалку застапен. Тоа е идејата на борбата со дискриминација. Не имаме 100 места, 20 нови, 30 нови, 10 нови. Да, тука сме согласни. Сите зиков се согласувате дека еден од неголимите проблеми во нашето општество и пречка за ефикасна борба против криминалот е дуј начинот на кој што функционира таа партија. Знаете што, ако се вратиме 30 години наназад, се извинувам за тоа што професорката рече дека имаме 20 години регрес во држава, рече се толку години е таа партија на власт. Јас сум кажал и некои други работи во на истата тема во други емисии. Јас велам дека пра проблемите на држава се во 90-те години. Не го амнестирам ДУИ, да не се разбереме погрешно. Добро, кажете, меѓутоа се сконцентрираме постојано на ДУИ малку. Да, во голем дел. Да не ги штедиме толку. Во голем дел се согласувам, како што се согласувам дека проблемите биле и кај претходната власт ВМРО и кај СДСМ денеска. Видовме и во време на СДСМ случаеви многу и се слушаат случаеви многу и така натаму. Во еден голем дел точно е тоа дека ДУИ го зафаќа тој простор, сега да не се повтараме нели во целата ова дискусија околу ДУИ, па да не испадеме претенциозни во емисијата, нешто друго да кажеме. Меѓутоа, за мене исто така политички има политички дефект ставот дека ДУИ СДСМ или владата на ДУИ во која СДСМ е киднапирана страна и така натаму и така натаму. Значи, владата е граѓанска. Лидерот на опозицијата тука на оваа телевизија го слушав минатата недела, каде што има еден парадокс во тој став. На пример вели: ние сме де факто, сега парафразирам, ние сме вели де факто федерација. Значи, во една теза вели де факто федерација. Јас се согласувам. Ние сме де факто федерација и јас сум го објаснувал тоа. Ние 2001 година не мораше да потпишеме како македонска страна времена, како се викаше тоа, мировен договор, рамковен. Можевме да речеме легитимно водиме војна, Палестина, Израел, 30 години ќе водиме, ќе се тепаме. Значи, во тој дел ние потпишавме. Добивме таков договор каков што добивме. Добија внатре проценти, пола кило мелено месо, пола кило кртина и така натаму, она што го дискутиравме. Културата на водење институција од почетокот на емисијата, ако се вратам, таква ни е. Корупција и мито, таа не познава ни етнички групи, ни сталежи, како што видовме, од најпримитивни коруптивни сделки имаме до најпримитивни пазарчески криминали. Колите денеска, ова што го слушаме, лавот на Никола Карев, како е платен, колку примитивен кушлу се прајано таму, криминал и така натаму. Значи, во тоа, кога ќе ги земете тие сите работи на маса, ќе ставите дека, вие гледате дека тука нема етничка ситуација во тој дел. Од друга страна, 11 години, предходно владењето ДУИ беше на власт 11 години, така? Хашките случаи му ги прифатија за да остане Никола Груевски на власт. Тоа не е криминал. Од денешен аспект гледано, некој во Европа и тоа го забележал. Значи, денеска викаат владата на ДУИ во која СДСМ е киднапиран. Па 11 години ВМРО било киднапирано, за да не падне од власт. Па зашо бараше 61 пратеник? Кога ќе побарате, и во минатата емисија е побарано 61 пратеник. Да побарате 61 пратеник во држава Република Северна Македонија во 23-та година, после рамковен договор од Охрид, после 20 години традиција на тој договор, уставни измени се прајани по него, и вие денеска да кажувате дека де факто вие федерализирана државата и дека вие ништо не можете, а наместо да се залагаме сега, да се залага лидерот на опозицијата се залага да не биде де факто федерализирана, тој во истата емисија вели тие и ние. Значи, нема тие и ние.
Ако не сме федерализирани, ако сме граѓанско друштво, ние ќе речеме ние. И како ние, има криминалот име и презиме. Деновиве слушаме за пресуди, слушаме за обвинителни акти и да се вратам сега на конкретниот случај, само и со тоа ќе завршам. Значи, и во конкретниот случај, кај случајот Соравија, да речеме во тој дел, таму има денеска, мислам дека е отворено јавното обвинителство, отвара истрага од денеска. Да, потвори предмет, го имаше. Отвара така предметот, тој сега ќе иде. Ние ќе го гледаме и ќе го анализираме. Да, меѓутоа професорката вели дека тоа ќе биде театар за јавноста, дека сега, суштински нема ништо, дека ќе се најде жртва. Ако одиме по аналогија на 30 години ќе биде театар, се согласувам. Меѓутоа, јас секој јас сум оптимист по убедување. Ама тоа е одлично, значи, меѓутоа каков индикатор има сега дека нешто ќе биде поинаку? Еве го индикаторот според мене. Колку може би звучи некому наивно, глупо или не знам што. Затоа од друга страна, сесредно се борам и вербално и дебатски и све за да тргнеме во преговори со Европска унија. Значи ние кога ќе тргнеме во тие преговори, кога ќе легнеме на шината на тие преговори, ние нема да некои работи нема да може да се провлекуваат, ма кој сака да е првиот јавен обвинител на државата. Од каде сака нека доаѓа? Тој ќе добива бенчмаркови од Брисел. Тоа е мониторингот, тоа е рефлекторот кој ќе се упали. Е сега, да ја свртам тезата. Токму заради тоа постојат полови на моќ во ова општество кои не се бугарите причина за блокада. Нешто друго е причина за блокада во оваа држава, за да не почнеме преговори со Европска унија. И тој став и сум го пишувал, и сум го кажувал, и може ли стојам по конкретни да видите кои се тие? Половина моќ? Да. Да. Еве сега конкретни, сега не можам име презиме да ви кажам, меѓутоа еве асоцијација. Таргетите сум ги кажал јас и друг пат. Имате делови во политички партии, имате цела политичка партија. Еве опозицијата. Сега да преведам, вика велите дел од ВМРО-ДПМНЕ и цела левица. Да, тоа сакам да кажам. Значи, имате во СДСМ такви таргети. Реков, прав проблемот да го бараме во 90-тите години. И сега да не се навраќаме, ќе ни треба цела емисија. Значи, имате такви. Имате луѓе кои тие се па најлоши. Ги имате нити се ВМРО, нити се СДСМ. Седнете со нив на маса, тие се гадат од све. И од едните и од другите, а уствари сушат. Значи на сцената. Тие исто блокираат. Убаво име, залегнати се во гнездото на некои што ситни криминали, што како да ви кажам, тоа можна не е криминал, на жица е цело време. Ама тоа се мокни луѓе, тоа се мокни таргети во општеството. И тие преоблечени се во адвокати, во суди, во директори, во директорчиња, во интелектуалци некакви. Седнете, а што ќе ти е Европа? Он тука ќе дојде сега на камера, ќе збори, еве ја од вашите гости гледам тука, ваква искреност не покажуваат многу луѓе, како што ја покажувам вечерва. Вашите гости тука полна е устата со Европска унија. Со некој од нив се гледам надвор, а што ќе ние тоа на нас? Абе не може што ќе ние. Значи има ние треба да смогнеме сили како општество, како што ги неаме смогнато тие сили и да кажеме еднаш сега. Сега почнуваме преговори со цел ова да го еве еден таргет за преговорите со Европска унија треба да ни биде главен таргет решавање на корупција и криминал, организиран висок криминал и решавање на судството. Добро, во емисија, ги спомнавте луѓето што гостуваат во оваа емисија, можам слободно да ги поделам во две категории. Првата категорија која што вели дека ние без Европска унија и без преговорите со Европска унија не можеме никогаш да излеземе на нивото кое што сме сега, не можеме да направиме подобра правна држава, основно функционална. Меѓутоа има друга група која што претпоставувам дека сте вие професорка, која што вели дека ние прво мораме сами да си го направиме системот дома за воопшто да конкурираме во тоа друштво. Точна ми е тезата дека вие сте во таа група? Значи, апсолутно јас се спротиставувам многу на тоа Македонија, мојата држава, да биде третирана како деловно неспособен субјект. Значи, доколку сега во оваа ситуација со ова ниво на развој на државата, на демократијата и на правото, посакуваме и почнуваме било какви преговори со Европска унија, според мене, ние секогаш ќе останиме шупелка. Последното, она дупче на шупелката. Ќе бидиме оноа теретот на Европската унија. Ќе бидиме 13-тото прасе во Европската унија. Не можеме да очекуваме доколку овде не созреат и свеста, и условите, и способноста на граѓаните сами да
изберат власт која што соодветствува на она што представуваат европски вредности, мислам дека не смееме воопшто да ги започнеме преговорите. Јас сум една од тие кои што смета дека мораме да собереме, тоа е вистински оптимизам, и можеме да собереме сили да направиме внатрешна промена во државата пред да почнеме било какви преговори. Се друго за мене е само, што да ви кажам, исто како Македонија што беше во Југославија, па последна беше, цело време се жицареше за некои фондови, за некоја помош. Најголем дел од граѓаните мислат дека треба да се влезе во Европска унија за да се добие дел од европските фондови. Не разбираат дека е тоа одговорност, дека е тоа промена на свеста, дека е тоа промена на начинот на живење. Заради тоа социализмот не успеа во Македонија, во СФРЈ. Заради тоа не успеа во Советскиот сојуз. Заради тоа што се наметна од надвор. Не можеме да го наметнеме владењето на правото од надвор. Не можеме да ја наметнеме демократијата од надвор. Мораме да научиме да живееме демократски. Мораме децата да ги учиме да размислуваат демократски. Мораме да ги учиме да се бунат секојаш која ќе видат неправо. Мораме да ги научиме да ги направиме правно, финансиски, обштествено, државно писмени, за да може да се спротистават на она што се случува во државата. Значи, не се согласувам дека Европска Унија е решението. Вредностите на Европска Унија, стандардите на Европска Унија, правилата, критериумите, принципите на Европската Унија се она кон што треба да се стремиме. Кога ќе го исполниме тоа, ние ќе бидеме спремни да влеземе во тоа друштво. Не може под камшик да влегуваме. Значи, овие луѓе немале држава. Значи, вистина немале држава. Биле под турци, под срби, под бугари, под кој си не. И не сваѓаат државата. Не го сваѓаат континуитетот на државата. Не го сваѓаат развојот. Културата на Абсолутно. Не, не ги почитуваат институциите. Тој вика, абе, не ми го примија детето во некоја си државна институција. Истиот тој утре вика, еј, партијата ми го вработи детето, супер. Потоа доаѓа друга партија, еј, оваа партија ми го отпушти детето. Па добро, без злато, викам. Значи, една партија го вработила, друга партија го отпуштила. Значи, ти си се борел за тој партиски принцип, така? Ако си се борел за принципот на мерит систем, на правила, критериуми и принципи, тогаш по тие правила, критериуми и принципи ке ти било примено детето и не ке можело да биде туку така одстрането. И само два збора за Охридскиот рамковен договор. Значи, Охридскиот рамковен договор е мировен договор. Значи, тоа што го направија континуиран извор на право, го разруши правниот систем. Охридскиот рамковен договор требаше да престане да постои во моментот кога беа направени уставните промени. Во моментот кога беа направени тие уставни промени, го бришиме, станува дел од историјата и се гради системот во рамките на тој нов изменет устав. Охридскиот договор во устав го ставивме. Со тоа што Охридскиот рамковен договор стана континуиран извор на право, пушти и министерство направивме посебно за спроведување на Охридскиот рамковен договор, ние ја уништивме идејата за правна држава. Не може да има правна држава на која што постојан континуиран извор на правото и е некаков мировен договор. Мировните договори се компромисни договори, договори со кои што треба да престане убивање, договори со кои што ќе седнеме на маса за да почнеме да се договараме, не се тие извор на право. Тоа е проблемот. Професор, ке оправдали ли се... Зиков, извинете, имавте вие репликата, па позвам. Мала реплика. Така. Значи, горе-долу, тука сме со ставот. Мојот став е дека имунитетот на државата
Се извинувам, многу ви е различен ставот. Да, професорка вика, Европската унија не е решение за реформите, вие билете тука без се, реформи нема решение. Тука тоа се, тука е истоки запад. Тука се разликуваме, сакав сега да дојдам до тоа. Значи, имунитетот на државата е ослабен, јас повторно ќе кажам, од 90-тите навака. Последица на процесите што се случуваа во 90-тите години, кои не беа процеси за подценување, тогаш се градеше државата. Ке спомнам приватизација, денационализација, особено приватизацијата ке ја спомнам. На неа кариера градевме цела една генерација новинари и уредници во, во тој период. Тоа доведе, во еден дел, и тоа доведе до 2001 година да имаме таква година и предходно власта на, на ВМРО-ДПМНЕ со ДПА и така натаму, што све се случуваше околу, околу сето тоа, како тоа дојде до 2001 година. После тоа, ние продолживме со уште понамален имунитет на државата, кај што се отворија овие процеси тука, за тоа ми се согласувам со ставот за Охридскиот договор, дека не може да биде континуиран извор на право Охридскиот договор во тој дел. Меѓутоа, јавното на, на болниот организам од 90-тите години, вие имате таква ситуација каква што имате сега. Узурпација на простор, неснаоѓање од другата страна, еве сега и јас спомнувам другата страна, нели некако, ќе рече некој, еве де факто федерализацијата у целата работа. Ние цело време зборуваме дека сме унитарна држава, а велиме ние и они. Значи, во, Зико, граѓаните стравуваат, се извинувам што ја прекинувам, граѓаните стравуваат дека ние полека стануваме бинационална држава. А, некои се жалат, велат во Македонија почнува апартхејд да има. Значи, тоа го кажувам, тоа го кажувам. Е сега, доаѓаме до различноста во ставот, кај што не се согласуваме. Значи, јас велам, во услови на намален имунитет на државата, нас по физика тоа викаат, нас ни треба индуцирана енергија за да се покренеме, ние спиеме. Ово општество прашање колку сили има да се дигне ова во правец на професорката што кажува. И јас исто го кажувам, значи нас ни треба, значи да се дигнеме. Фениксот треба кај нас. Ово општество е такво како што го обцртавме за сад време сега. Дали љубов така треба... Државата не е доволна енергија да не тргне напред? И тоа има во тоа. Зари тоа што ако па еве направите споредба со некои други народи, со Србите во Србија, направите споредба. Значи, денеска вие можете да ставите знак еднакво помеѓу македонец и односот кон Македонија и Србин односот кон Србија. Јас не можам да видам. Што сакате да кажете? Да видам. Па патриотскиот момент кај Србинот е многу посилен, поизразен, по напнат е Србинот за своето. А која е причината за тоа? Кај македонецот не, види, уште една емисија ќе ни треба и за тоа. Ме разбира, значи тоа се сега подлабоки работи во тоа. Мислам дека професорката ги каже во еден момент. Тоа е прашањето е континуитетот на државноста, традицијата, сите тие аспекти. Ние да не забораеме, ништо сакаме, можеме да кажуваме и не мораме ништо да зборуваме што е македонски народ и така натаму, меѓутоа фактички државата ти постои од 45-та година. Што сакаме сега ние да кажуваме? Националното чувство за држава постои може 300 години у Македонија. Меѓутоа, реално, државата постои од институциите и тие институции беа подани на Белград, го зборевме и тоа малку, значи и таму куричиња праќавме во Белград, Скопје и Белград функционираа со курири. Значи, во тоа, и се што сакате од таа ситуација? 90-та година која дојдовме, легнавме да правиме социјални категории, посебни социјални категории, пошто пазарна економија, капитализам, па мораше да измислуваме аристократија и газди. Седнете некои социолози да ви објаснат, ова друштво, нашето општество немаше ни бивше аристократска буржоаска класа, ниту па имаше некои тешки капиталисти, да речеш нешто фирми, фабрики големи, нема врска. Чист комунизам беше, чист болшевизам беше овде, социјалните структури беа работничка класа, менталитетот до денеска остана да биде работнички во Македонија. Ама и да е така како погледнете ги синдикатите во Македонија. Ние зарем мислите синдикатите во нашата држава, со сета чест и почит, гледам и обединување, има едно, гледам некои никулци нешто почнуваат да прават и им давам признавање за тоа. Меѓутоа, погледнете го синдикалното движење и погледнете ги синдикалните права. И споредете со нормална европска држава поставеноста на синдикатот, начинот на разговори, како се остваруваат тие права, дали одат во, дали кај нас синдикатите се бават само со права на работниците од на сите работници, вклучително и од приватните фирми, или се бават исклучиво со права на работниците од јавна администрација. Е сега, додека тие работи, а тоа ви го осликува менталитетот за кој ви кажувам. Ние менталитетот од СФР Југославија го имаме се уште. Погледнете ги луѓето преске, беше исто така спомнато. Ја ги слушам многу овие
што се јавуваат по телефони и на вашата телевизија и на други телевизии, од Сабајле, Попладне, реприза и така натаму. Значи, тој зборува за непотизам, корупција, организиран криминал, кој требало да иде затвор, прави листи црни. Човекот си јавува на телефони, си има црна листа на луѓе, што треба да идат у затвор. Тоа иде у програма у Етер. Истиот тој лик, познавам таков, еден што мене ми си има јавено, Попладне, тој ми се јавува и вика, имало конкурс, вика таму и таму, може да свртиме еден телефон да видиме таму кај ова да се... Чекај бре. Значи, ова е за која зборуваме. Е, сега, тоа е еден граѓанин кој е немокен. Може да е сиромашен, може да е технолошки вишок, може да не може се... Сите ние, животот е долг и животот е круг, можеме да се најдеме во таква ситуација. Меѓутоа, тој менталитет вие го имате кај министри, го имате дури и кај газди на компанији, што е најстрашно. Тој синдикален комунистички менталитет го имате и кај газди на компанији во Македонија што учествувале во приватизација. И вие не можете, додека тие работи не се поместат од мртва точка, затоа, и завршувам, ни треба индуцирана енергија од надвор. Шината на 25-те глави или 4 кластери или како сака више, нека се вика сето тоа, тоа нас на таа шина ќе не стави, почитувајќи го процесот на преговори, технологијата на преговори, преговорачките тимови и главите што треба да ги отвараме и затвараме, тоа ќе не реформира, да се надеваме. Да, и да се служам за тоа дека проблем зашто немаме институција е тоа што немаме традиција на институција, бидејќи од 45-та година сепак останува голем проблем е тоа што констатиравте 20 дека изминативе 20 години одиме назад. Значи не го искористуваме времето да се подобриме, току има регресивни процеси што е многу лошо за државата. Констатиравме дека има некакви придвижувања во однос на борбата против криминалот и корупцијата, различно гледате како ќе завршат. Може ли тоа на некој начин некој го поврзуваат со почетокот на процесот за уставни измени. Можеме таква паралела да направиме? Не, јас не би направила таква паралела. Мислам дека некако се концентрираат работите. На почетокот, кога СДСМ дојде на власт, сите знаеа дека тоа не е некое идеално решение и слично, дека кецарошите ги заменуваме со двојкаши и дека ќе има многу дупки и сето тоа. И почнавме да ги откриваме тие кои што се проблематични елементи. И како што поминуваа годините, така се множеа проблемите. Значи, пополека СДСМ се претвораше во ВМРО-ДПМН и дојдовме до онаа ситуација до која што дојдовме и со ВМРО-ДПМН, прво дека кај да пипнеше труло, и второ, дека секој ден има барем по 2-3 афери и не можеш да ги навасаш заради тоа што едната афера ја поклопува другата. Е, ама тоа пак придонесува до создавање на презаситен раствор кај граѓаните. Значи, граѓаните имаат, нашите луѓе се многу толерантни, мислам, неверојатно толерантни се. Меѓутоа, имаат и макар и висок одреден праг до кое што може додат и мислам дека сега популека се прелева чашата. И тоа е она зашто излегуваат сите овие афери на виделени. Каде гледате чашата, каде се прилева, каде значи, гледате? Значи, сегдека се прилева чашата во премногу, она што кажавте, премногу непотизам. Се прилева чашата во тоа што дури ни факултетите и универзитетите не се имуни на партиско влијание. Се не, меѓутоа, прилева... каде гледате незадоволството кај луѓето? Велите, народот е толерантен, меѓутоа, веќе значи, мој плафон... Значи, тоа што граѓаните веќе барат, значи, излегуваат. А тоа што медиумите ги вадат сите афери, тоа што цело време се зборува, тоа што не дозволуваат да се заташка некоја работа, тоа што Али Ахмети мораше да излези и да кажи, слушајте, еве почнете ветинг и то почнете од мене и слично, тоа не можеше да се замисли пред 4-5 години. Во моментов веќе е дојдено до таква ситуација кога врие работата. И сега прашање е дали тоа вриење ќе се притвори во квалитативна промена или пак повторно ќе успеат да го амортизираат, да го насочат, што се обидуваат со овие уставните промени со Бугарија и слично. И
Ја лично, вистина сум против тоа да се направат во оваа ситуација уставните промени. Не заради тоа што мене ми смета нешто бугарите да влезат во уставот и слично, меѓутоа ми смета во овој вординг кој што е направен во уставот, дека сите етнички заедници кои што се спомнуваат во уставот се бореле и се борат за Македонија. Не, не е точно. Бугарите не се бореле и не се борат за независност. Зависна самостојна Македонија. Значи, прво... Вие сте против и покри тоа што знаете како ќе биде резултатот до тоа, дека... Значи, апсолутно сум против заради ова. Ако се вметнуваат, тогаш мора да се направат големи промени во вордингот на преамбулата, за да можат да бидат внесени. Сум против заради тоа што апсолутно мислам оно што го реков и пред тоа. Ние мораме да имаме барем минимум на достоинство како држава. Не може без елементарен реципроцитет ние да прифаќаме таков вид на промена, а на другата страна да има апсолутно негирање на она што представува македонско малцинство таму, историски факти и слично. Значи, и третиот елемент, внесувањето на бугарите како почетна точка за преговорите. Не, почетна точка за преговорите треба да биде одреден степен на развој на демократија и на владење на правото. Не може ваков бесмисол да биде почетна точка нешто што го бараме за да ги започнеме преговорите. Тоа е нешто кое што дефинитивно ми пречи. Да, меѓутоа таа точка не ја ставивме ние, туку не ја ставиот Брисел. Апсолутно, владата се согласи. Ние се согласивме, нашата влада се согласи. Ја морам да кажам, тоа е моја влада, не е нечија туја влада. Значи, кога излези Ковачевски да тресе зелени во странство, тоа е мојот премиер. Што и да кажам? Имавте големи критики за владењето на Никола Груевски. Сега направивте знак на еднаквост помеѓу владите на СДСМ, да речем, на Ковачевски и со таа на Груевски. Велите дека и во двете влади кај да допреш било труло. Да. Навистина да го мислите за тоа? Дека... Апсолутно го мислам. Тоа кај Груевски само што имаше многу изразени елементи од оние 14 точки на фашизмот, тој покриваше 12 точки, многу изразени елементи на зачеток на фашизам и на диктатура, заради што и беше многу поопасен отколку што е Ковачевски. Ковачевски е опасен заради тоа што прави глупости, заради тоа што едноставно не му е местото таму и не смее да биде премиер. Меѓутоа, тој не ги нема елементите на фашизмот како што ги имаше Груевски. Да. Кои се глупостите, како што велите вие на Ковачевски? Кои се негови? Значи, прво, основна глупост е тоа што тој не владее со владата. Значи, тој не е премиер. Министрите не одговараат пред него. Тој не учествува во нивниот избор. Не одговараат пред него. Туку, тие јасно и гласно му кажуваат дека одговараат пред председателот на својата партија. Да бидеш премиер во таква влада, во која што министрите јасно и гласно ти кажуваат дека слушај, ти си никој и ништо, тебе воопшто не те третираме по точка разно, ние си имаме пред кого да одговараме, е само по себе неверојатно понижување. Понижување и за нас како држава. Добро, сега вака, министрите и во времето на 11-та година на Никола Груевски, министрите од ДУИ не одговараа пред Никола Груевски и таму имаше дилови што ние не ги знаевме, после на телефон ги слушавме. Значи тие дилови. Значи таму се одеше по-софистицирано и дури и по-агресивно, али софистицирано, народот тоа не го слушаше. А овде со доаѓањето на демократијата од 2017-та навака се се слуша сега јавно, се е на телевизија и заради тоа тоа кај нас изгледа се малку понервозно во денешно време. А во тоа време немаше нервоза. Сите беа како со едно кило марихуана у себе и си онака, ко зомби, седевме, гледавме што се случува околу нас. Па, ги имаме примерите за тоа. Ја никогаш не сум седела како зомби. Не, не, па и ја не седев како зомби. Значи, во тоа време. Не биле сите како зомби. Не бевме сите, него зборам сега за поширокиот дел. Сега поширокиот дел од обшеството сме се сите гласни и тоа е добро. Сега е добро што имаме барем слобода на говор во тој дел. Да се вратам на ова со Бугарија. Значи, ово општество во овој момент, според мене, мора да политичката сцена, пошто во општеството
горе-доле се знаат кои се позициите во, во тој дел. Меѓутоа, ние, како политичка сцена сега, политичарите треба да донесат силна одлука за све ова напред што го кажав. Значи, околу преговорите со Европска Унија. Тука имаме сега задача. Таа е домашна задача што треба да се заврши, како што беше и домашната задача со договорот со Грција. Значи, има аналогија целото тоа како пат во, во тој дел. Ние треба да го искористиме, според мене, моментот сега. Сега има еден моментум и денеска мислам дека некаде и читав и погледнав дека имало некои брифинзи на, на новата бугарска влада. Во таа влада таму и кучето и мачето се споени сега во едно, имаат национален консензус по направено како влада и сега брифирале таму кај новинари дека заморени се бугарите од, од Македонија и дека тој процес ќе го остават да си оди според тоа како е договорено, ние уставот отварање и така понатака ќе оди, со тоа што во брифингот препознав дека и бугарската влада на еден начин меко се оградува и од Радев, од председателот на Бугарија таму. Тоа дава на еден знак, сигнал дека доаѓат можеби подобри времења во тој дел. Ово Ишчегор ако го направиме сега, кажувам дека ова е мој став, нели? Ако ние ово Ишчегор сега го направиме и се најде тој минимум заеднички консензус помеѓу власта и опозицијата во Македонија. И ќе кажам, ако може тука да се договорат во тој дел да пројдат уставните измени, а потоа се друго што е разлика помеѓу партиите да си остане, тоа би било идеална варијанта за земјата да не се мачиме на тој пат. Во, да го направиме тој, тој, заради тоа што во еден момент отварањето на уставот и влегување на бугарите, кој да е на власт, тоа ќе мора да го направи. Не можеш, не е долгорочно, не можете да држите теза, не може бугарите да влезат во уставот. Значи, не може таква теза, заради тоа што ви имате, сите сте ги наредиле во уставот, е сега бугарите, хрватите и црногорците, хрватите и црногорците нема да влезат заради тоа што нема да влезат и бугарите во уставот. Тоа како политичко, како политичко прашање, дури не може Европа да ве разбере во тој дел. Така да утре да се смени власта, да дое ВМРО на власт, може само време ќе помине додека го најдат вистинскиот начин како тоа да го направат според нив. Сега да кажам и... дека ако сега не го направиме само ќе губиме време. Па тој и сами си го кажуваат. Има имало и излетани изјави од ВМРО ДПМН дека тоа седнете и неофицијално ќе ви кажат, пола од ВМРО така мисли. Значи имавме и изјави на, на лидерот на, на партијата, тие фатени на телефон како беа. Значи во не на телефон, мислам со камера снимено со Борисов кој седи. Значи мора тоа ќе оди во тој правец. Инаку вие како ќе објасните и пред своите граѓани во еден момент, еве денеска сме 23-та година. Ајде во 26-та година како ќе му објасните на македонецот дека се уште е ублокиран процес за преговори со Европска Унија. Србија ќе биде пред вратите. Не заборавајте, моја проценка ќе дадам. И во Србија ќе се случи како во Бугарија во еден политички момент. И таму власта и опозицијата ќе седнат на една маса, нема кај тоа да оди, и ќе мора да се договорат како ќе играат понатака со Косово. И кога ќе го решат тоа, а ќе дојде тоа време, и во Бугарија велеа дека не можат власта и опозицијата да направат никогаш таква коалиција, во Србија истото ќе се случи и ќе останеме ние. Црна Гора горе-доле ги реши проблемите политички што ги имаше, Албанија е стабилна на патот, што правиме ние? Професорка, да за крај на начинот на кој што започнавме, дали може да гледаме вака на овој процес сега што се случува околу ДУИ, отворени се предмети, истраги, многу често се споменуваат за криминал, веќе не само по дебатни емисии, меѓутоа сега институциите за тоа зборуваат. Дали е можно сценарио со помош на меѓународниот фактор, ево и црните листи на американците, практично да започне процесот кој што ќе се доведе до прочистување едно во ДУИ пред Македонија да ги почне преговорите со Европската Унија. Некој вела дека почнува процесот на паѓање на несоборливиот политички бастион од Мала Речица. Значи, без ветинг во јавното обвинителство и во судството не може ништо да се направи. Значи, едноставно заштитните механизми не можат да работат и не може да се изведат никакви процедури кои што ќе имаат било какво трајно значење или кои што ќе значат таква промена која што ќе го исфрли од иградуи. Значи, мора ветинг да се направи. Првото нешто кое што Заев го направи беше да ја расформира комисијата за реформа на правосудството која што спомна ветинг. Првото нешто. За да може да го одржи ДУИ на власт. Значи,
Во моментот кога ќе биде формирана таква структура која ќе спроведе ветинг во јавното обвинителство и во судството, во тој момент ќе можеме да зборуваме. Ви благодарам и на двајцата за учеството во вечерашната емисија. Почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.